ndodhet në pjesën jug perëndimore të Republikës së Maqedonisë. Ka rreth 65.000 banor të përkatësive të ndryshme fetare dhe etnike. Maqedonas, shqiptar, turk, rom, vlehë dhe të tjerë, të cilët jetojnë bashkërisht në lagje dhe vendbanime të ndryshme të qytetit. Të dhënat e dëparve tonë se Struga është shembulli I bashkëqytetësisë janë fakt praktik edhe sot e kësaj dite. Bajram me Pashk gjithmonë janë festuar bashkë. Megjithatë, vendi është ballafaçuar shpesh me incidente të ndryshme ndëretnike dhe fetare. Si ka ndikuar gjuha e urrëties? Kush manipulon me komunitetet etnike? Kush është dëmtuar dhe kush ka përfituar? Do ta thën bashkëbiseduesit ton, të cilët u përkasin profesioneve dhe bashkësive të ndryshme. Можеше да дадам конкретна оцена на меѓуетничките односи во Струга, меѓутоа целокупното општество прави еден огромен напор за нивно едно сеопшто подобрување. За жал, говорот на омраза е се уште присутен помеѓу младите, меѓутоа, како што споменав, општеството повторно се труди да го елиминира. Гјуа уретјес ка чен ме евиденте ме пропара, дhe vitet e arshme vërej se ka një rënjë të gjuhës urrëties. Po mislam neka se dobri. Od DN do 10 bi im dal 6 оценка. Може да бидат многу подобри, треба да бидат многу подобри. А за говор на омраза мислам дека одамна не е забележан пример, особено по градските дидови. Јан на një статус të пандришуар, статус I цили нук флет për авансим të njëjtave, edhe pse kohët e fund ka pas tendenca për një frym më pozitiviste, për fat të keq, ende nuk jemi në ato aspekte që do të themi janë për të dëshiruar. Lično možem da kažem deka ne sum imal nikakvo iskustvo so nekoja govorna omraza. Imame vrabotenje od site, neli, македонци, албанци, турци и така натаму. И до сега лично исто можам да потврдам дека нема едноставно никаква говорна омраза. Пор моментин јан кто че јан, тома фан нук кеми ној конфликт, апо ној дење мардење те сила, тома фан мунт на штјецон, ашто си шкеми пасур на така луарен. Во Струга, во моментов, мислам дека тие стереотипи се надминуват и меѓуетничкиот живот е се подобар и подобар и во однос што ние меѓу нас соработуваме без оглед на етничката припадност. На прѓеси консидерован те јен те чендрушме. Ние нга проблемет кријесоре на мједисет мултикултуроре на аспекти на мардање вендеретнике, до тки ша тоа нешто дистанца социјале де сегрегациони тек територи де теринтос. Сме имале многу разни случувања кои што довеле до клучен момент да се покажи, да се докажи начинот на нашето меѓусебно функционирање, дека е во рамките на апсолутно верски, па дури да речам, она ги надминува човечките можности, апсолутно силно верски потенцијал на функционирање помеѓу нас. Post vitit 2000 e këndej, ti edukojnë që të mos përdorin gjuhë urrëtie, ti edukojnë në mënyrën që të mos I veçojnë në njerëzit në bas përkatësi nacionale, por në vlerat njerëzore që ato kanë. Sa da možem efektivno da se spravi me sa neko pred se je potrebno po golemo poznavanje na lugjeto koji što se različni so nas, a to može da go postigneme preko odredeni akcije I aktivnosti koji što će potigna tolerancija pomegju, osobeno pomegju mladite lugje. A barem vo Struga nije sme svedoci deka to neguvanje na tije međusebni naši relaciji I odnosi се докажале како ефективни и силни. А нормално сето тоа се остварува и преку познавањето на вредностите на религијата, познавањето на вредностите на секој поединен човек и познавањето на вредностите
што нашата совест реално во нас не ги објавува еден кон друг. Дука респектувар на кадратим њори тетрин, дука миркуптувар, да дука упропиекур че гјетмон те гјет ни гјуе пербашкет да те и калоен кризат dhe retorikat eventualisht të cilat prishin marrëdhëniet ndëretike, ndëretnike, por qofshin ato ndërfetare, gjithmonë duke e mirëkuptuar dhe duke i arsyetuar dhe në këtë drejtim duke u përpjekur që të krijohen ura lidhëse dhe duke dhënë sinjal për paqe, dashuri dhe mirë kuptim dhe bashkëtesë në këtë drejtim. Pikë së pari, domethënë duhet që të sensibilizohet çështja sa i përket punës së raporteve ndëretnike në komunën tonë. Gjuhë të urrëties zakonisht unë si qytetar i thjesht shoh vetëm në nivelet e ulta, domethënë të shoqërisë tonë në përgjithësi, sepse kjo gjuhë fatkeqësisht do të thashë kjo gjuhë domethënë urrëties reflektohet nga instancat të larta apo nga disa individ keqdashës të cilët duhet ta dramatizojnë gjendjen e cila është aktuale në komunën tonë. Na që edukacijata poçnuva ushte od doma po familijata so novijot qlen so rađanje na novo dete vo familijata i edukacija vo kakvo opštestvo živeme, vo kakov град живееме и како да се однесуваме. Значи од помала возраст на населението да се укажува дека живееме сите заедно во едно општество каде што говорната омраза нема да ни донесе ништо повеќе во животот кај никого, него ќе ни донесе само негативни нели негативни работи што мислењето за истите ќе биде негативно, нема да биде позитивно ако некој некого навреди со некој говор што не доликува. Гјуха е уретјес, është një гјуха е циля ка лимитет шум të згјатура. Për me u balafaquar me atë, duhet shumë pun, konkret në teren, për fat të keqe këto pun, këto iniciativa, për ndreqet raporteve dhe harmonizim të njëtëve, për fat të keqe nuk përponohet këtë drejtim. Përse në ka najdobro da se ignorira, zato është to ako mu se obraća vnimanje, to i se podhranuva i raste kako testo, tako da mislav da je najdobro da ne mu se pridava značenje vopšto, da se marginalizira. Мислам дека тука политичарите имаат најголема одговорност, особено пред избори, мислам дека секогаш забележуваме определени влошувања или манипулации кои што после изборите нормално стивнуваат. Тоа е како шоу. Мислам дека одговорноста е кај нив. Манипулим, мон тем ветдија, јо е авансуар е њерзве на нивелин е духур, портмун се цилит контролој ндјењата е вета, të kontroluar gjestet e veta, të kontroluar hapsirën në cilën vepron dhe jeton, ose mësë mirë të thënë hapsirën në cilën edhe është i investuar, është i punësuar. Godinit e nanazat nogu pati se koristelo za razni politički celin, eli tije govorni omrazi i taka natamo, no već i narodot se svestuva deka toa ne mu nosi mnogu, не многу, него не му носи ништо позитивно во нивниот живот. Мислам дека не влијае многу во бизнис секторот, тука само би додал нешто друго, значи како што треба да работиме на говорна омраза, нели со од помала возраст на населението во цела држава зборува. А манипулациите се зачаа секогаш доаѓаат од екстерни фактори, односно групи кои што не се дел од нашето општество, а и тие се насочени кон младите луѓе пред се, а оние на кои што им штети се повторно младите луѓе кои што во општеството настапуваат со предрасуди едни спрема други. Нормалисти да партиите политике кај чиј натот се кам профитуваат му шум га џератила. Помендуј ум се да тоа кај чиј тригу не вет. Sepse vetë partitë politike analizojnë se çka donë më shumë një popull dhe program të tillë i ofrojnë. Republika Maqedonisë ka humbur shumë kohë, kisha thënë, sot në këtë drejtim, duke zhgjuar energji
të panevojshme në këtë rast për shkak të manipulimit dhe instrumentalizmit në planin ndërethnik. Shumica e politikanëve të vendit kanë ndërtuar ose forcuar, kisha thënë, karrierën e tyre politike, duke ju referuar nevojës për të shpëtuar interesat në thojzat rrezikuara nacionale. Ne bi moželo da potvrdam koji manipulira, niti pak bi navlegole as vo toa da go analiziram. Tvrdam deka ne niti našata pravoslavna crkva, niti pak i Исламската верска заедница во таа ситуација да манипулира со меѓуетничките чувства, напротив, тие се грижат и се трудат да ги сочуваат. За ова сум сведок на многу разни случувања од минатото. Со меѓуетничките односи најмногу манипулираат одредени политички, можда партии или субјекти. Меѓутоа, колку успеваат во тоа не сум сигурна, затоа што сите треба да се однесуваме по собствено мислење. Ева тоа законишт доаѓа на месец на диса политиканиве, те цилет е предорен кад дјукто уредиес пред целиме тоа тура, доматан пред префетиме тоа тура. Добар меѓуетнички соживот имало секогаш, нели, во овие простори, но треба да се негува, треба, нели, секогаш да го почитуваш. Ако го почитуваш комшијата, ќе бидеш почитуван од него. Зборувам за било кој, нели, дали од било која нација и било која вера и така натаму. Значи, ако ја почитуваш својата, ќе биде почитуван и од другата. Исто така, значи, ако го почитуваш комшијата, ќе бидеш почитуван и од него. Со голема почит да живеат заедно и само така ќе имаме поголеми економски успеси, каде што тоа ќе допринесе на вредноста на нивниот живот. Значи, ќе бидат на многу повисоко ниво. Ваше те са етнике на чутетен Стругас, каму си то мир функционуи. Por do të kishe mirë funksionuar vetëm në rrasë se kemi reciprocitet. Për fatkesisht, këto shigjeta nuk janë me kahje të dy anëshme. Qytetarët në përgjithësi të komunës së Strugës pa marë parasysh përkatësisë të tyre etnike mos bien pre qëllimeve dashakeqe të cilat me një mënyrë apo një mënyrë tjetër dëmtojnë bashkëjetesën, dëmtojnë në përgjithësi shoqërinë tonë, pra mos bien prej këtyre qëllimeve dashakeqe, dhe natyrisht që unë i kisha sugjeruar që institucionet relevante të miren sa më shumë rreth kësaj problematike, e cila duhet sensibilizuar sa më shpejt që të jetë e mundur. Та мислам дека началото на еднаквост е основниот принцип на правата на човекот, кој се заснова на еднаква вредност и на достоинство на сите човечки субјекти. Таа се фокусира на она што ги поврзува, а не на тоа што ги разделува. Скоро се ги поврзува. Значи, истиот загаден воздух го дишиме, истата вода ја пиеме, во истите училишта се образоваме, исти болници користиме, по истите искршени патишта возиме, значи се не поврзува всушност. А главната порака кон моите сограѓани и пред се младите луѓе во струшкото општество е да настапуваат едни спрема други без предрасуди и без стереотипи, а базирани врз основа на етничките заедници, да постои една поголема толеранција и прифаќање помеѓу луѓето различни од нас и да не настапуваме едни спрема други во општествените односи со тоа дека само затоа што човек е различен од нас, не значи дека е помалку човек од нас. Тоа не пара што те инвестоат, е тоа ти мисе шум ти, да шуме ма шум. Са тоа што е мондур на њохија на дрсијал мес етниве тен дришме, га се њохија а што ја чара нон е де фрика, не се дека ни хеми, нук дека фрика е минга ни ритетри. Е дуто што е че шум а што меренси, а што толеранца дуе те култиваат. Kur them duhet kultivat, duhet punat në adretim, duhet investat në adretim, si çështje me vlerë, me të cilën do të identifikohen institucionet, po edhe vetë shtetin e të cilin ne vejetojmë.
Vetëm në këtë mënyrë mund të krijohen ura të fuqishme mes qytetarëve të përkatësive të ndryshme, ndërfetare dhe ndëretnike të cilat jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Nuk është nostalgjik, çovek da sami od sebe si si gi spoznaje svojte kvaliteti, kapaciteti, pred se čovečka ponata mu ona što kako preko religija i naš život vo vera, треба да го сознаеме за Бога и за самите себе си. Тогаш сигурно законот на совеста на секој едно човечко битие би ги надминале сите слабости што понатаму ќе следат. Тоа е ни вендин тоа. Мо се дискриминони тирет на база национале. Респектојни дјуан, националитетин, дјурен, лекурен, е, джисе цили че е тонг, туде че ешти ндершам.